Почитувани, во понеделникот на 24.12.2012 година, власта во Република Македонија со брутално протерување на пратениците од Републичкото собрание, всушност го урна последното упориште на македонската демократија. Во едни вакви констелации на односи во државата, партиите од Сојузот за еднината на општинско ниво не можеше и не може да стојат и немо да посматраат што се случува, туку напротив, ставајќи ги своите различни идеолошки определби во втор план, застанувајќи под едно единствено партиско знаме, знамето на државата Република Македонија, го промовираме Кочанскиот фронт за Македонија. Во овој фронт има место за сите партии, здруженија, група на граѓани и поединци кои за една поинаква сегашност и поинаква иднина на државата и кои се против овој ненадежен